Соработка меѓу училиштата, размена на искуства меѓу наставниците, откривање на нови знаења на учениците. Земјоделските училишта од регионов се навраќаат на традицијата за взаемно дејствување. Претставници на 60-тина земјоделски училишта од Србија деновиве се во посета на сродните училишта во Македонија. Времето е такво, значи сега земјоделието се од ден во ден станува се поатрактивно, поинтересантно, нели, владата дава многу субвенции, има големи барања за земјиште, се надеваме дека тоа ќе пробуди и поголем интерес, нели, да се запишуваат ученици кај нас. Mi smo se odazvali pozivu predsjednika Zajednice poljoprivrednih škola Makedonije. Ние одговоривме на поканата на претседателот на Заедницата на земјоделски училишта на Македонија. Јас сум претседател на Заедницата на земјоделски училишта на Србија. Тоа е големо здружение кое образува кадри од областа на земјоделството, производството и преработката на храна. Нашата дејност влезе во првата реформа во системот на образованието во Република Србија. Реформата заврши и веќе сме во редовниот систем. Образовните програми и искуствата кои ние ги имаме се драгоцени и сакаме да соработуваме со земјоделските училишта во Македонија, за да ги споредиме нивните и нашите искуства, кои и очекуваме да вродат со плод. Iskustva i naša i sigurno će uroditi plodom, ovaj, ta iskustva. Во текот на вчерашниот ден, училишниот центар Моша Пијаде беше домаќин на колегите од Србија и Македонија. Нашето училиште веќе има искуство за соработка, ние, нели, сме збратимени со Република Словенија, Ново Место, сите земјоделски училишта од Македонија ги вклучиме во тој проект. Сега, еве, за прв пат и Република Србија со земјоделските училишта преку нашето здружение се вклучува во тој проект за заемна соработка. Значи, ние денеска добивме и понуди да потпишеме договори за размена на ученици на пракса, нашите ученици да одат во нивните училишта и нивните да доаѓа во нашите земјоделски училишта. Така да овде ќе бидат три дена и во сите земјоделски училишта ќе ги посетат во Македонија, ќе склучат соработка за размена, нели, на ученици, на искуство, на размена, ипак иднината, нели, на Македонија и Србија во земјоделието. Претставници на 11 земјоделски училишта од Србија деновиве покрај Тетово се во посета и на училиштата во Куманово и Струмица. Се надеваат дека оваа иницијатива ќе продолжи со проширување на соработката и со сродните училишта од поширокиот балкански регион.